Седум борци на Даеш од Турција синоќа беа донесени во Македонија на македонските државјани по кои имаше распишано меѓународна потерница од 2015, односно 2016 година за време на полициските акции Келија 1 и 2, ќе им се суди во земјава. Осомничени се дека се бореле на боиштата во Сирија и Ирак на страната на терористите. МВР не дава детали на која територија се лишени од слобода осомничените и дали се преземени од трета земја каде издржувале затворска казна. Во Македонија осомничените борци на Даеш стигнаа со авион. Утрово Министерството за внатрешни работи објави и видео каде специјалци ги спроведуваат осомничените од авион па на писта и ги ставаат во БТР-и, но снимката молскавично беше тргната за по 2 часа да се постави ново видео пред затворот во Шутка и пред полициска станица. Од МВР без објаснување зошто првото видео го повлекоа, кога и од соопштението може да се заклучи дека осомничените само биле спроведени во Македонија, но не и уапсени на наша територија, ниту пак синоќа овде во земјава имало некаква акција за борба со тероризмот.